Заврши зимскиот распуст за сите ученици. Тие од денес се повторно назад во училишните клупи. Тринеделниот распуст го завршија учениците кои ги распуштија на 30 декември минатата година, со што сите основни и средни училишта во градов и околинава продолжуваат со настава од второ полугодие. Полни училници, џагор и насмевки низ ходниците од задоволни ученици. Вака изгледаше ова утро на првиот наставен ден во второто полугодие во Средното училиште Гимназијата Кочо Рацин во Велес, исто така и во сите други основни и средни училишта. Учениците ги наполнија батериите и после 20 дена одмор се спремни за нови предизвици. Па прекрасно, после 20-ина дена откако ги наполнивме батериите, сме спремни повторно за, нели, на училиште. Сите се дојдени тука, се видовме, си направивме разговор како сѐ се одвивало, каде сме биле. Наставата се одвива во најнормален ред и сега сме спремни за нови предизвици, за нови, как да учиме и така натаму. Прекрасно е чувството повторно да се биде овде на училиште заедно со најдобрите другари. Искрено, сите сме сплотени заедно и убаво е чувството повторно да бидеме во училишните клупи заедно со останатите. Првиот ден поминува во најдобар ред, како што може да се види и од училиштето, каде сите училници се полни со ученици кои што се желни да го продолжат својот успех и во второто полугодие. Во нашиот клас конкретно сите ученици се присутни, наставата се одвива во најнормален тек и сите сме задоволни и со нетрпение очекуваме да се вклопиме веќе што повеќе во второто полугодие. Тие додадоа дека денешниот ден е во најдобар ред, сите се на училиште и дека наставата се одвива во најдобар тек. Очекуваат да имаат успешно второ полугодие. Наставниците го продолжуваат второто полугодие со 10% повисоки плати од јануари, согласно со постигнатиот договор помеѓу синдикатот СОНГ и Министерството за образование и наука. Второто полугодие од учебната 2019-2020 наставата ќе продолжат да ја следат во своите училишта околу 270.000 средношколци и основци, меѓу кои 20.000 првачиња низ целата држава.